Француски сликар кој се смета за еден од најголемите мајстори на уметноста во 20-тиот век. Роден на 25 октомври 1881 година. Од тогаш па до денес се одбројуваат 135 години од неговото раѓење. Значаен ден за неговите најблиски, но и за оние кои се огледуваат на уметноста која умел вешто да ја негува. Еден од таквите се вбројува и македонскиот уметник Филип Фидановски. Во чест на Пикасо, Фидановски денеска во музеот на град Скопје, под покровителство на амбасадата на Шпанија во Скопје, ќе биде отворена изложбата под наслов «Пикасо, може би јас». Самото име на изложбата е со многу прашалници. Многу луѓе ќе ме прашуваат зашто баш така, зашто се поистоветувам со Пикасо и слично. А одговорот го кријат тие 13 скулптури кои што се покажани таму. И оној текст од доктор Ана Мартиновска, која што е напишан за изложбата, кој ќе го прочитаат и кој ќе ги погледнат скулптурите, ќе добро ќе им биде јасно зашто името на изложбата е точно такво. Пикасо, може би јас. На изложбата «Пикасо, може би јас» ќе бидат покажани 13 скулптури изработени во стандардна керамичка техника, енгоба и глазуре, печени на 1100 целзиусови степени, како и една скулптура изработена во порцелан. Конкретно оваа изложба ја спремам скоро 3 години, поинтензивно година и пол. Нели, подготовките се скоро пола од работата, самата изработка е полесниот полесниот момент, но оние подготовки се многу потешки предходно, значи самото проучување на портретите, на она што ќе го работам, како ќе го работам, обсегот на работа беше поголем, значи беа во предвид повеќе скулптури за изработка од делата на Пикасо, па некој отпадна и така натака, некои беа невозможни да се трансформираат во она што јас го сакам. Секогаш се вложува љубов, трпение и силна волја за реализација на вакви дела. Дали Македонија е на едно скалило погоре во поглед на прифаќањето на оваа уметност? Секогаш е тешко да се одговори на ова прашање. Па колку се разбрани, не знам, искрено да кажам. Значи, можем пола-пола, 50-50 се разбрани, 50 не се разбрани, но тоа не е до уметниците, не е до публиката, до неинформираноста и до неукоста. Изложбата на македонскиот уметник Филип Фидановски ќе биде поставена во втората сала на музеот на град Скопје, која ќе биде отворена вечерва во 20 часот и истата ќе трае до 7 ноември 2016 година. Ве очекуваме на средба и пријатна дружба во музеот на град Скопје.